вашите гласови покажа дека дадовме одговор на неколку прашања. Дека со негативна кампања во Македонија веќе не се освојува довербата на граѓаните. Дека граѓаните сакаат дела. Граѓаните бараат исполнување на преземените обврски. Граѓаните со својот глас кажаа каква Македонија сакаат. Граѓаните го трасираа патот за иднината на Македонија. Но исто така, вашите гласови покажаа дека ја прифаќате нашата политика. Политиките што ги водам јас и политиката што ја води владата на Република Македонија. Покажавте дека го почитувате постигнатото единство на сите институции во државата. Покажавте дека ги почитувате кога институциите соработуваат и придонесуваат за подобрување на животот во Македонија. Затоа спроведовме толку многу закони, затоа и се спроведија толку реформи. Да се создаде поволен амбиент за странски инвестиции. Во Македонија да економијата расте. Покажавте како треба да продолжиме. Ни покажавте по кој пат треба да одиме. Ја поддржавте и мојата програма и програмата која понуди ВМРО-ДПМН. Покажавте дека сакате европска и евроатланска Македонија. Македонија која е отворена кон сите свои соседи и кон сите земји во светот. Покажавте дека сакате Македонија која треба да биде економски силна и развиена држава. Држава во која се градат фабрики, во која се градат автопатишта. Држава во која се отвараат нови работни места. Иако како председател на државата немам директни ингеренции во доменот на креирањето на економските политики, во моите секојдневни обврски економијата ја ставам на исто ниво како и безбедноста и надворешната политика на Република Македонија. Како председател на државата на планот на економијата, мојот ангажман е да ги афирмирам и промовирам економските политики на нашата држава, на секаде ни светот. Бидејќи кога расте економијата, расте се во државата. Тогаш има пари и за плати, и за пензи, и за субвенции, и за стипендии. Затоа мора да продолжиме економијата во Македонија уште повеќе да расте. Сакам искрено да ви се заблагодарам за поддршката која што Берово ја даде во првиот круг на овие избори на нашиот досегашен и иден председател Ѓорги Иванов и ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Благодарам, Берово. Истата таа вечер, почитувани беровчани, кога председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски и председателот на државата Ѓорги Иванов излегоа и достоинствено се заблагодарија на граѓаните за изразената поддршка на овие избори во една фер и демократска атмосфера. Излезе и председателот на СДСМ, Зоран Заев, кој што рече дека тоа биле украдени гласови. Дека 449, скоро 450.000 гласови биле украдени. Не може да свати човекот дека тоа е јасно изразена волја на граѓаните на Република Македонија. Тоа е направен јасен избор за еден концепт кој што носи прогрес, кој што носи отварање на нови работни места. Концепт кој што има огромна разлика помеѓу ова што ВМРО ДПМН го работи и она што СДСМ го предлага. Огромна разлика помеѓу цврсто дадениот збор, преточен во пишана програма со 2046 проекти и лесно дадено ветување од страна на СДСМ. Огромна разлика постои помеѓу овие два концепти. Затоа очекувам дека и на 27 април, повторно, сите граѓани на Македонија ќе го потврда тоа, ќе потврда дека има голема разлика. Има огромна разлика помеѓу тоа да отвараш нови работни места,
да отвориш 120.000 работни места и да намалиш невработеноста од 38% колку што ја остави СДСМ на 28% за цели 10% поени. Има разлика во начинот на кој што ВМРО ДПМНЕ ги поддржува земјоделците. Со континуирана поддршка, со континуиран раст на субвенциите на земјоделците. И има разлика во предвидените 600 милиони евра субвенции за македонските земјоделци. 600 милиони евра субвенции за македонскиот аграр. 150 милиони евра годишно. Досега невидено високо ниво на поддршка на македонскиот земјоделец. Тоа е нашиот начин на работа. Драги пријатели, успехот на ВМРО, успехот на Ѓорги Иванов, не е од вчера за денес. Тоа не се прави за 20 дена или за 10 дена. Тоа се прави со многу работа, со многу труд, со многу залагање, со многу искрен и чесен однос кон народот, со многу направени дела, со многу направени чекори, со многу направени реформи, мерки, со кои се помага на многу луѓе, со кои се градат многу работи, со кои се решаваат многу проблеми. Народот памти, памти и добро, памти и лошо. Кога ќе дојдат избори, тоа е веќе определен, тој знае што треба да прави. Попусти му беа на Заев сите обиди тоа да го дискредитира. Јас сум убеден дека на 27 април таа поддршка ќе биде уште поголема, особено после ваквото однесување на Зоран Заев, каде што го девалвираше гласањето на народот. Кога видоа дека не можат со нас со работа, со труд, со посветеност, со одговорност, со држење до зборот, со реализирање на ветувањата. Кога видоа дека не може народот да го манипулираат со тоа дека ќе му ја враќаат на спевката или среќата или не знам ќе ги прават средна класа, како што тој бил со 7 милиони богатство, средна класа. Тогаш решија вториот круг наместо проекти, наместо понуда ќе терале со негативна кампања, со црна кампања, со обвинувања, со монтажи, со лаги, со манипулации, со црнила, со пукања. Еве, си викаат, може би сега на ваков начин народот ќе го изманипулираме. Но, драги пријатели, тоа е ново подценување на народот. Македонија отиде напред. Не е точно тоа дека имало две Македонии, што го пасираат Стефчо Пендаровски, Заев, Шекеринска и другите во СДСМ. За нив, една е Македонија, тие што гласаат за нив, а секој што не гласа за нив, бил друга Македонија. И така дошле до заклучок дека има две Македонии. Нема две Македонии. Има една Македонија во која што луѓето има демократско право да гласаат за кого сакаат. Да подржат во чии политики повеќе веруваат. Да подржат програма која што веруваат дека ќе им помогне во наредните 4 години. Да подржат политичка гарнитура за која веруваа дека држи до зборот кога нешто ќе вети, отворајќи 120.000 нови работни места во 7,5 години во едни исклучително тешки околности. Како што бевме посетени да помогнеме на Берово со многу работи, ќе останеме во иднина. Во минатиот период се реконструираше регионалниот пат Превалец Мојмирово во вкупна должина од над 13 километри и инвестициска вредност од околу 2 милиони евра. Реконструирани се 6 улици во централното градско подрачје во Берово, со што целосно е променет ликот на Берово. Реконструиран е локалниот пат од Русиново до Владимирово во должина од 3 километри. Реконструиран е локалниот патен правец од Гердови Воденици до населеното место Русиново. Реконструиран е патниот правец од местноста Вика на Три реки до населеното место Ратево. Се изгради зграда овде во Берово со 50 станови, наменети за приматели на социјална помош и други ранливи категории на граѓани. Изградено е и фудбалско игралиште Димитар Беровски. Изградена е спортската сала Македонски бранители во Берово во склоп на Обштинското средно училиште Асо Русковски. За подобра рекреација на сите млади, но и повозрасни,
го изградивме и повеќе наменското спортско игралиште во Смемирово. Во Берово е поставен и унифициран репрезентативен мал монтажен објект за продажба на сувенири и културна и туристичка понуда на Македонија. Изграден е площадот во Будинарци, како и неколку улици во Русиново и Смемирово и многу други проекти. И на тој начин ќе продолжиме и понатаму, нема да застанеме тука. Ќе се продолжи да се прават многу работи во Берово, освен слободната економска зона, во која што се надеваме брзо да убедиме некој инвеститор да дојде таму да инвестира. Ветуваме и изградба на ски патека, ски лифт, линиска инфраструктура и топови за вештачко заснежување во близина на Беровско езеро и детското одморалиште. Предвидуваме формирање на туристичка развојна зона во Берово, во која активно ќе бараме приватни инвеститори кои ќе изградат дополнителни туристички капацитети, со што ќе се подобри туристичката понуда и ќе се отворат нови работни места. Предвидуваме реконструкција на патниот правец помеѓу Берово и населеното место Абланица. Предвидуваме реконструкција на патниот правец помеѓу населените места Студенец и Дворище. Предвидуваме изградба на игралиште со вештачка трева во Берово. Ветуваме изградба на уште едно повеќенаменско спортско игралиште во Берово. Предвидуваме изградба, проширување и рехабилитација на постојната канализацијска мрежа за градот Берово, проект кој би почнал да се реализира од 2017. Планираме и санација и реконструкција на постојната пречистителна станица за третман на отпадни води во Берово и голем број на други проекти кои што можете да ги најдете во оваа програма. Во оваа програма наречена Проверено со 2046 проекти. Тоа е ВМРО ДПМН. Тоа е коалицијата за подобра Македонија. Така ние работиме, заеднички, тимски. Ние во владата, председателот Ѓорги Иванов, пратениците во парламентот, градоначалникот или градоначалниците на секаде, во комуникација со народот, слушајќи ги неговите идеи, неговите проблеми, барајќи решенија, правејќи мерки, правејќи дела, со цел да ги подобруваме работите во државата и да го подобруваме квалитетот на живење на сите граѓани. Затоа, драги пријатели, јас и од овде, од Берово, ќе упатам апел вечерва и до оние кои абстинираат од гласање, и до оние кои се колебаат за кого да гласат. Ќе се обратам и до оние што размислуваат да гласаат за оние мали партии што се борат за еден или два пратеника и најчесто не добиваат ниту еден. Но оваа вечер ќе се обратам и до гласачите на СДСМ, и до членовите и симпатизерите на СДСМ. До нив ќе кажам следното. Ова раководство на СДСМ, ова СДСМ сега, на овие избори, отиден из вода. Нема надеж, нема шанс. Дайте, помогнете сите вие. Помогнете заради вас, заради вашите деца, заради вашата иднина, заради решавање на ваши проблеми. Затоа што во оваа програма има проекти за сите луѓе, независно кој од која партија е, кој од која вера, етникум или во каква социјална положба е. ВМРО работи за сите. ВМРО сака да им помогне на сите. Затоа, сите да ги концентрираме гласовите сега во подршка на оваа програма и добивање на 62 места во парламентот. Ако до неделата не беше на секому јасно кој ќе победи, сега му е јасно. Ќе победи ВМРО ДПМН и коалицијата, ќе победи Ѓорги Иванов. Ако до неделата секому не му беше јасно дека на вистина ВМРО ДПМН е на чекор до 62 пратеника, сега веќе е сосема јасно. Дајте да се обединиме, да се собериме околу најквалитетната програма, која што е за сите граѓани, да освоиме 62 места во парламентот, да немаме усени кочници за реализација на овие 2046 проекти. Да славиме во недела на 27. Да славиме за една голема победа со над 500.000 гласови на Ѓорги Иванов и на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија.
Zaokruži broj 5 i glasaj za 2046 novi projekti, koji što dokazano se realizirat. Provereno, nova izborna programa na VMRO-DPMNE. Ima razlika. Ti znaš da prepoznaješ.